Почитувани, Стефан Богоев, исто како и Петре Шелегов, преспа 4 години. Во 2017 година, Богоев и Шелегов, како капитална инвестиција, ветуваа продолжување на булеварот Илинден со мост преку Вардар кон Ѓорче Петров, а со тоа општина Карпош ќе добиеше директно приклучување на скопската обиколница и во значителна мера ќе се растеретеше сообраќајот во овој дел од градот. 4 години подоцна, ниту мост има, ниту булеварот Илинден е продолжен. Богоев не го направи ниту паркот во општина Карпош, кој беше планиран зад хотелот Александар Палас. Наместо парк, граѓаните добија депонија, молк, сомнителни дејствија и криминал. Наместо реални и реализирани проекти, Богоев и Шелегов продаваат ефтин маркетинг. Клучката кај Момин Поток, чија изградба денес беше најавена, да беше ВМРО-ДПМНЕ на власт, одамна ќе беше во функција. Општинските и градски власти од ВМРО-ДПМНЕ оставија целосна документација и доколку Шелегов не беше таков неработник, досега ќе користевме готова клучка и кружен тек. Сега имаме нецелосно сообраќајно решение, што претставува тесно грло и, имајќи го предвид нивниот капацитет, дополнително ќе влијае на сообраќајниот хаос во следните неколку години во овој дел од општина Карпош и градот Скопје. Доколку биде оставено на нив, години ќе минат додека овој зафат биде реализиран, но затоа, пак уште до крајот на оваа година ќе привршат огромните зградурини деновиве што никнуваат покрај булеварот Илинден. Шелегов и Богоев работат без план и кампањски пред избори, свесни за слабиот рејтинг, отпочнуваат проекти кои, доколку беше ВМРО-ДПМНЕ, одамна ќе беа реализирани. Затоа на следните избори граѓаните ќе имаат лесен избор и ќе донесат правилна и вистинска одлука. Ви благодарам.